Методи Митев од Кочани и понатаму продолжува со собирањето средства што му се потребни за операцијата во Кина, за да може повторно да застане на нозе. Сега стопанствениците од Кочани му излегоа в пресред и за него организираат хуманитарна модна ревија, преку која ќе може да донираат пари за негова помош. На модната ревија, која што е со ревијален карактер, ќе учествуваат 10 девојчиња и 5 момчиња, кои што ќе се представат во неколку излегувања, а целата ревија ќе биде пропратена со музика, каде што гостите ќе ги забавува групата Маестро Бенд од Кочани. Бидејќи не е со непреварувачки карактер, ревијата ќе биде организирана за забава на сите граѓани, затоа се повекуваат сите хумани луѓе кои што сакаат да донираат и да ја покажат својата хуманост, ако можат да присуствуваат на ревијата, која што ќе се одржи в четврток во ресторанот Пролет во Кочани со почеток во 20 часот. Сите хумани граѓани кои што сакаат да помогнат на Митев, можат да донираат средства и на сметката во Тутунска банка.